Екипата на тротуар денеска повторно е во Золошката градина, каде што освен новите животни има и уште многу нови работи за кои што допрва гледачите на тротуар и тротуар нјуз ке дознаат. Станува збор за новиот проект кој што го прави Ивана во соработка со студентите од American College и помагаат на Золошката и на животните тука да добијат нови живеалишта и нови многу интересни работи. Ивана, кажи ми пред се како дојде до соработката ти да влезеш во овој проект и да направите убави работи за животните овде? Здраво, значи јас сум Ивана. Јас сум надворешен член, вработен значи, во Золошка градина. Тука сум како архитект вработена и работам комплетно на целата реконструкција на Золошка градина. До сега се работеше и тоа е еден последен проект значи, кој што го работат студентите на реконструкција на постоечките живеалишта. Значи, сите животни што ги имаме во моментот да ги ставиме во нови живеалишта да имаат нормални услови за живот. Поради тоа што работам сама, значи како архитект и бидејќи големите проекти да вистина не можам сите да ги завршам, добив идеја бидејќи ги кај мене на факултет исто се работеа работилници, добив идеја нашите студенти да ги анимирам со една работилница и тоа беше бидејќи ми остана како последен проект зверовникот, така наречен зверовник, значи тоа е живеалиште за диви мачки и терариум. Идејата беше тоа да го оставиме на студентите да го решат, значи да направат некаква реконструкција на тоа и значи потоа да го донираат на Золошката градина. Инаку тие секојдневно доаѓаат овде во Золошката и работат во едукативниот центар на проектот, тоа е што на завршницата на овој проект. Тие се сеуште овде, така? Да, се уште со нас, сега ќе одиме да ги посетиме. Тоа се 6 студенти, најдобрите студенти од нивната генерација кои што ги одбравме како најдобри проекти од целокупната работа. Јас сум заложен за изработка на идејно решение на делот за аквариум. Така. Моментално цртам детали на аквариумот. И каков всушност аквариум ќе има во нашата Золошка? Имаме ли ајкули во Золошка? Нема веќе толкова големина, меѓутоа ќе имам интересен аквариум, тоа ќе биде како подводен тунел. Целта на овој дизајн е посетителот се чувствува дека се наоѓа во подводен свет. Од околу ќе има аквариуми и тоа се тоа би обработено со морски гребени и со детали кои што асоцираат на подводен свет. А освен нов аквариум што ќе добија Скопската Золошка, што друго ново ќе добија? Па Золошката во овој проект се состојат терариум, аквариум, живеалишта за диви мачки и кафетерија ќе добија во склоп на овој проект. Тие содржини ќе содржат. Катерина е дел од студентите кои што се задолжени за разобојување на Золошката градина, а инаку ти си задолжена за екстериерното и интериерното уредување на живеалиштата на животните. Кажи ми, докаде си со изработката на овие цртежи и како оди? Токму така, значи интересно е тоа што значи ги истражуваме всушност сите карактеристики на животните на начин на кој што ќе можеме да ги деловиме во што поприроден амбиент и на овие животни всушност да им понудиме подобри стандарди за живеење од кои што досега ги има. И тоа е всушност нашата примарна цел, да го деловиме што по природниот амбиент во живеалиштата и исто така да им понудиме по квалитетен живот на сите оние животни кои што всушност живеат внатре. И како ќе знаеш ти дали се задоволни животните од нивните живеалишта? Епа, тоа е всушност... Ако лавот рика погласно, значи му се свиѓа таму кај што живеат. Не баш така, меѓутоа, интересно е тоа дека сме изложени всушност да ги истражиме сите оние животни кои што ќе ги сместиме во овие живеалишта и да видиме кои се нивните карактеристики, како значи кои се потребите кои што тие ги имаат. Некои имаат потреба од повеќе вегетација, например, некои имаат потреба од повеќе пештери, камени. Значи, во зависност од тоа во какви живеалишта живеат, дали во савани или пак во некои густи дождовни шуми. И тоа е всушност интересно дека секое живеалиште ќе има посебен карактер и значи визуелно ќе се разликува еден од друг и ќе придонесува токму на тој природен и интересен ефект кој што ќе го доловува целата таа Золошка.